Кик не е само електрична алтернатива на Кодиак, тоа е завет за иднината на марката од Млада Болеслава. Вториот модел на електричен погон, поставен на големо меѓуоскино растојание, може да понесе седум патници во голем внатрешен простор и да ги превезува до 630 километри со едно полнење на батериите. Со меѓуоскино растојание од 2965 и вкупна должина од 4874 милиметри, Пик нуди исклучителна просторност. Во конфигурација со пет седишта, Пик сместува до 935 литри багаж. Покрај тоа, има преден багажен простор од 37 литри, додека внатрешните прегради за складирање обезбедуваат дополнителни 33 литри простор за помали предмети. Шкода Пик раскошниот простор го исполнува со модерни остварувања. Вертикалниот 13,6 инчен инфозабавен дисплеј базиран на Android платформа овозможува пристап до уште поширок опсег на апликации од трети страни. Системот воведува нов интуитивен кориснички интерфејс, додека ги задржува физичките контроли за поставките за климатизација и вентилација, предупредувачките светла за опасност, функциите за заклучување на вратите и јачината на звукот. Понудени се две големини на батерии и три варијанти на погонски склоп. Пик 60 има батерии со капацитет од 63 киловат часови, обезбедувајќи опсег на возење до 440 километри со едно полнење. Полнењето од 10 до 80 проценти трае само 27 минути. Моделот е напојуван од електричен мотор од 150 киловати кој ја погонува задната оска, овозможувајќи забрзување од 0 до 100 километри на час за 8,6 секунди и достигнување максимална брзина од 160 километри на час. Помоќните верзии Пик 90 и 90X користат батерија од 91 киловат час, најголемата батерија некогаш вградена во возило на Шкода. Во Пик 90 задните тркала се погонувани од електричен мотор од 210 киловати, што овозможува забрзување од 0 до 100 километри на час за 7,1 секунда и максимална брзина од 180 километри на час. Дијамантот во круната е Пик 90X, кој нуди иста максимална брзина, а додава и втор електричен мотор на предната оска. Комбинираната системска моќност достигнува 220 киловати, што му овозможува на возилото да забрза до стотка за само 6,7 секунди. Батеријата може да се наполни од 10 до 80 проценти капацитет за 28 минути. Пик 90X испорачува опсег на возење до 605 километри, додека Пик 90 надминува 630 километри. Како моќен голем кросовер, Пик може да биде опремен и со опционална кука за влечење. Верзиите со погон на задните тркала може да влечат приколка со сопирачки до 1,8 тони, додека варијантите со погон на сите тркала ја зголемуваат оваа бројка до 2 тони.